На брегу потоа, Марија побрза кон еден град во планинскиот предел на Јудеја. Влегувајќи во куќата на Захарија, се поздрави со Елисавета. Штом Елисавета го чу поздравот на Марија, детето во незината утроба се размрда. Елисавета се исполни со Светиот Дух и гласно рече: Ти си најблагословена од сите жени и благословено е детето што е зачнато во тебе. Како токму кај мене да дојде мајката на мојот Господ. Штом го вчув твојот поздрав, детево во мојата утроба се размрда од радост. Благословена си, зашто поверува дека ќе се исполни тоа што Господ го кажал.